Добар беше детето, немаше зборови за него да кажам. На никој не беше прегрешил. Многу ни е тешко за него, многу. Вие сте му стрина? Стрина. Тука и чичо ми, ако сакаш да го викнем и него. Он тука е роден, така ли? Тука е роден. А дека живееше он? Дека живееше? Тука си живееше. Да, тука си живееше цело време. Живееше. После оди на школа во... Дека беше, Боже, јас... Во Мостар ли беше? Во Мостар, да, кажа, се школувал. Там се школуваше. Заврши си детето многу убаво. И така, што да кажам повеќе? Не знам. Тешко. Тешко ми е. Кога дознајате вие за веста? Ми сноши у 10 сат. Што ја? И кој ви, од што слушнавте? Ама, што, на телевизорот слушнавме ние. Оти он нели хеликоптер вози? Да, да. Началник е. Пре го видеме на телевизорот како го покажаа. Мали. 25 години веќе е у работа. И се вика, ша малкичко, вика, у пензија, пензионер ќе бидам, вика. Доваѓаше ли си често он тука? Доваѓаше. Многу се сакаа со брат. Многу. Колку деца има? Колку ви деца? Двечки има. Момичката му на факултет трета година, а машкото средно се, мислам, завршива. Момичката во Скопје? Момичката се во Скопје. Сега на факултет е трета година. И така. Кога последен пат он Последен пат дојде тука. Тука ли дали дојде последен? Кога последен пат? Пред 9 дена дојде. А па на, што на жена му, чичо ми умре скоро. На таткото, на татко и брат. Дојдеа на погребение и ја сега. Он. Разбраваме дека е паднал хеликоптерот, меѓутоа не знаеме, ви викаме точно дали е жив, дали е умрен. Меѓутоа, сабајле веќе се утврди и кажа дека е починат. Не само он, него и другите тројца, четворица се вкупно. И така друго. По што ќе го паметите вие, Драги, по што ќе го паметите, викам, најмногу? Е, добар беше оти. По што тука живееше, ние си бееме тука, во една куќа, што се вика на некој начин. Како внук од брат, син, што вика. Не знам друго што да ви кажам. А у цело село, како го памтат Драги? Е, у цело село Драги го памтат сите како најдобро дете, у целина. И што да ви кажам друго. Јас, дури он кога учеше, тоа он заврши војно воздухопловна школа у Мостар, у Босна, а јас пак како возач одеах и там многу пати. Оти одеаме ние сегде низ Југославија со намештајот. Јас работех у Треска. И често пати таму минах, меѓутоа и таму си беше најдобар, што се вика. А и тука кога дојде, меѓутоа кога се жени, после ујде у Скопје. Колку години имаше искуство како пилот, Драги? И 30 и колку, кажа, години. 30, точно. И јас не знаев точно да ви кажам. Не, не, години колку има. Он викаше уште 2 години ќе одам у пензија. Значи, нели, они имат бенефициран стаж. Да. 69 година е роден. 69 година е роден. 40 и колку доваѓа? Да. Кога последен пат вие се видеете со Драги? Е, последен пат се видееме, пред колку време беше тука? На чичо му пред 9 дена е кога дојде тука. Е, пред 9 дена беше тука. Пред 9, 10 дена беше. Тука на терасата седаме, седеме, смејаме се. И така, како да ви кажам друго, не знам. Петна недела беше тука, на погреб беше тука, нема што за него што да се каже. Добро, добро дете, сите тука се имаше, сите се поздравуваше. Многу месец, два пати, три пати идеше тука со хеликоптер, ќе слегнеше. Муабет ќе направи, изгуби, селото изгуби големо дете. Голем човек изгуби, голема трагедија. Нема што да се каже. Добро дете, многу добро. Фино, ни да се цене, ни нема што да кажам. Тука селото тресе многу. Драги, уште дете, Добро, се почудиме кам пет години со моето дете зборува, какво дете нема, имам да се роди таму. Иначе, не само Ангелци, и Европа изгуби. Долги години беше, доаѓаше ли тука често? 69-та година. Одуваеше, не се ценеше. Сите здраво. Јас поставив еден лист и поставувам прашање. Нема потреба он там да кружи. Добро. Голема загуба. Не само има проблем со Ангелци, Македонија, ширина тука, значи. По дете ретко се раѓа. Кога последен пат сте го сретнале него тука, Ангелци? Последен пат пред 10 дена на чичо му. Таа жица беше така, имаше помош надолу. Ама не, как ќе Имате ли вие нешто ваше размислување за синоќешната незгода, за несреќа? Наши размислувања се тие, значи, не ни е јасно затоа што е таму луѓе очевидци велат дека е кружил, кружно движење, а нема потреба он од кружно движење таму. И он е имал некои проблеми, морал е, значи, барал е начин да слете. Да слете, ама неозначена антена висока 120 метра, значи неодбележена, без светлички рефлекси и не е можел да ја виде и затоа хеликоптерот со, значи, перките ја има закачено и, пошто таа жица и од лево, десно има, стално одаме там на пазар. Имаше спуштено краци, значи, за што е утврдена, уцврстена, 120 метра висина, неозначена и затоа тука е најголемата пречка.